Фолклорниот ансамбл Мугри, кој работи под раководство на Драги Атанасов, во последно време забележува сѐ поголем број успеси од учество на фолклорни фестивали во повеќе градови од државата. Членовите на ансамблот, кои свират на народни изворни инструменти, достојно ја претставуваат општината и традиционалните песни и родосоговието. Последен успех постигнаа на фестивалот кој се одржа во Свети Николе на празникот Тодорица, откаде се вратија со освоена прва награда. Фолклорен ансамбл Мугри при Центарот за култура Бели мугри од Кочани изминатиот викенд учествуваше на фестивалот за изворен фолклор Тодорица во Свети Николе, од каде што се врати со една од двете главни награди, значи првата награда за инструментална изведба, со што самиот фолклорен ансамбл покажа дека навистина заслужува внимание и простор од она што го работи. Значи, се вративме, минатата година се вративме од Долнени со неколку награди, оваа година од Тодорица. Значи, следниот чекор ни е да освоиме награда од Илинденските денови во Битола, но сепак нема да ги заборавиме и фестивалот Петце Атанасовски во Долнени, на кој на некој начин традиционално настапуваме, па да не заборавам да кажам дека од таму скоро секогаш се враќаме со некоја високо признание и висока награда. Инаку, ова е уште еден од многуте успеси на државно ниво кои членовите на фолклорниот ансамбл Мугри го постигнуваат учествувајќи на фестивали низ државата. Како секоја година, така и оваа најавија настапи на фолклорниот фестивал Петце Атанасовски во Прилеп, откаде минатата година освоија прва награда.